Бори се со желбата за благо, и тоа на природен начин. Знаеш кога одеднаш те фаќа неконтролирана желба за чоколадо, за грицки, за нешто благо? Е па, во поголемиот број случаеви, тоа не значи дека ти фали шеќер, туку дека ти фалат електролити. Кога на телото му недостасуваат калиум, натриум или магнезиум, телото често тоа го преведува како желба за благо. И наместо веднаш да посегнеш по чоколадо, пробај некоја од овие алтернативи. Вода со малку сол и лимон. Голтка сок од кисели краставички. Звучи гадно, ама делува. Свеж сок од лимон или лимета. Или стави малку сол директно на јазикот. За 2-3 минути желбата за благо ќе исчезне. Тоа не е никаква магија, тоа е биохемија. Решението е во балансот, а не во одрекувањето. Пробај следниот пат кога ќе те фати нападот за благо. А мене не заборавај да ме заследиш за уште повеќе корисни совети.